Добро утро на сите, каде и да сте. Дајте, за да добиете. На еден голем семинар, каде имало над 50 лица, предавачот најавил една групна вежба. На сите им дал по еден балон и задача секој на балонот да си го напише своето име. Потоа ги собрал сите балони, ги затворил во една просторија и им рекол на учесниците на семинарот секој да го пронајде балонот со неговото име. Во салата се создал тотален хаос. Сите барале, а никој не успевал да го пронајде вистинскиот балон. По 5 минути, кога ништо значајно не се случило, предавачот им дал задача секој да земе по еден балон по случаен избор и да го прочита името кое се наоѓа на него. Во следните 5 минути сите балони биле поделени, а во салата завладеел ред. Често, во потрага по својата среќа ги забораваме луѓето околу себе. Но ако им помогнеме на другите луѓе да ја пронајдат својата среќа, и нашата среќа ќе го најде патот до нас. Ни останува само да размислиме дали среќата е посреќна ако е осамена или е во друштво. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.